Чекањето за влез и излез од државата на граничниот премин Богородица и денеска не се намали. Долги редици од возила се создаваа на македонско-грчката граница. Новите протоколи што ги воведе владата ги ангажираа капацитетите на граничните служби. Можете да видите во реалност каква е состојбата, значи создава застој. Зошто? Заради тоа што полицискиот службеник, освен што ќе го заведе граѓанинот, странецот во СКПВ, во контрола на патници, во компјутерскиот систем, истиот му ги бара да ги види, да ги приложат странците или наши државјани претходно напоменатите документи. Од кога тоа ќе го покажат, значи се губи време. Дали ми се во телефони или ми се во писмена форма. За секој индивидуално се бара посебно. Како што можете да видите, во секој автомобил има 4 до 5 лица. За секој од овие лица да ви покаже документ, полицискиот службеник тоа да го види дали е веродостојно или не. Доколку па нема таков документ, полицискиот службеник им дава да пополнат изјава. 90% од странските државјани кажуваат дека немаме пенкало или било што. Значи го прават тоа полициските службеници, ја пишуваат изјавата, повторно на сите 5 члена или 4 колку што се во автомобилот. Му се дава на странката да го потпише документот, односно изјавата, и сето тоа прави застој. Кај патниците имаше видлива нетрпеливост. Велат дека пополнувањето на формуларите одзема многу време и бараа да има онлайн платформа за пријавување. Не разбираат зошто толку трае проверката на терминалите. Мислите дека поради тоа, не знам, навистина не очекувавме. Јас прв пат ми во живот волку долго да чекам на македонска страна на границата. А иначе чекам околу 2 часа. Дуго чекате одене? Па едно сат времена. Долга е колоната, рекоа дека ќе биде брзо, но еве чекаме повеќе од 1 час. Ви кажа зошто толку долго се чека? Не знам. Од почетокот на овој месец се менуваат правилата за влез и излез и во соседните земји. Косово и Албанија воведуваат влез со сертификат за вакцинација или негативен ПСР тест. Од 1 септември странските студенти кои имаат виза Д за долгорочен престој за студиски цели во Бугарија се примаат на територијата на Бугарија и од земјите што спаѓаат во црвената зона, соопшти бугарскиот министер за здравство. Бугарското министерство за здравство потсетува дека учениците, студентите и докторантите кои живеат во Грција, Турција, Србија, Северна Македонија и Романија и секојдневно или најмалку еднаш неделно патуваат во Бугарија, како и ученици, студенти и докторанти кои живеат во Бугарија и патуваат секојдневно или барем еднаш неделно во овие земји, се примаат во земјата без потреба да поднесуваат документи за COVID-19.